Православните верници денес го слават Спасовден, 40-тиот ден од Воскресението Христово, кога од земјата се вознесол на небото. Спасителот често им се јавуваше на своите ученици, советувајќи ги и објаснувајќи им го писмото, а и укорувајќи ги за нивното неверие и жестокосрдечие. И на денешен ден пред своите ученици и многу луѓе тој ги благослови, им вети дека ќе го испрати Светиот Дух и пред нив се вознесе. Така ги увери дека тој навистина е Синот Божи кој дојде да го спаси светот, а после 10 дена ќе бидеме сведоци на слегувањето на Светиот Дух на апостолите или Педесетница. Прославата на Спасовден во Штип се поврзува со неколкувековната традиција за собирање на верниците во еднокорабната црква, која е најстара во регионот, посветена на Спасовден. Доаѓам си секоја година, запалам свеќи, парички ставам, се што дал Господ од тоа. Свеќи запалиме, поклониме се, само за здравје и за среќа на сите. Многу е убав, свечан ден, кој си има слава, слават си и многу е убав. Многу убав ден е овај, бидејќи Свети Спас е единец меѓу светските, мислам, светци. Спасовден традиционално е празник кој исклучително се почитува во Карбинци, каде дел од прославата е и задолжителната спасовденска манџа. Готвевме за околу 80 души. Чорби зготвевме, курбан имат јагненце и така. Од манастирска манџа, да, немам поубаво. Јасно. Штом попечаток, значи се е здраво и исправно. Многу убаво, јас сега дојдов, па теа нас и малку, многу убаво. Овоа си е манџичката убава, на црква идоме, запалиме свеќички. Празник убав, нека за Ново години, многу убаво. Среќен ден, се најубаво пожелувам и на сите. Господ нека дава здравје и среќа. Освен манастирите, вратите за гостите денес ги отворија и домаќините во Облешево. Своите птен, сестра била, браќа биле, така и некои доаѓаат, ќерките доаѓаат ми. Не го оставам празникот, секоја година го славиме, Спасовден. Не работиме тогај, одмараме, седиме си, чекаме гојци. Сарми направиме, месо испечуваме, спремаме се ручок, ручок се дава. Ќерки имам две жени, една у Кавадарци, една у Прибачево, са ќе дојдат и они за ручок. Собереме се фамилијарно. Па и некои други со нив, ако има, дојдат. Инаку, Спасовден секоја година се одбележува на различен датум во зависност од Велигден, но секогаш е во ист ден, четврток.